Колона долга 20-ина метри. Вака утринава беше сликата пред вакциналниот пункт во Штип. Граѓани од целиот југоисточен регион, најголем дел од нив се со закажан термин, но имаше и такви кои дојдоа да си ја пробат среќата. Поголем застој нема, максимум се чека од 15 до 30-тина минути. Сте вие дојдени од Виница сега? Тројца. Сите се вакцинирати, сите имат, сите сте пријавени на време? Не, мислам, синовите не се пријавени. Ама ако може да влегнат, иначе само за мен дојдоа. Немаме закажано. Немате закажано? Да, над 70 години со лична карта се вакцинирале. Тоа да, имам пријава, имам термин за денеска. Од самиот почеток се пријавив. Пред два дена добив порака дека денес треба да се вакцинирам. Како, од каде сте? Од Струмица. Со отварање на вакциналниот пункт во Струмица, гужвата значително ќе се намали. Од Штипскиот здравствен дом се категорични. Предност имаат граѓаните со закажан термин. Тоа границата е спуштена. Над 60 години може да доаѓаат. И сега луѓето сакаат да дојдат и веднаш да бидат услужени. Тие што се со приоритет, мораме, со мој термин мораме, тие имаат приоритет и секако ќе влезат. Имаме и списоци од институциите и тие се повикани во одреден термин. И секогаш им кажуваме на луѓето, ако остане простор, вас ќе ве примиме, меѓутоа останува да почекате малку. Се планира од понеделник да започне имунизацијата и на вработените во приватниот сектор. Интересот е огромен. Дел од штипските компании веќе имаат доставено списоци. За сега нема точна бројка колку работници ќе бидат опфатени. Оние граѓани кои што ќе бидат добиени дозвола за нивна вакцинација ќе биде од Министерството за здравство, според старосната граница, според болести или хронични болести кои што ги имаат граѓаните. Во изминатите десетина дена, откако отворен вакциналниот пункт, вакцина против COVID-19 имаат примено над 10.000 граѓани.